Ова е класична партиска пресметка и хајка која техничкиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски вчера ја најави и денес веќе почна да ја реализира. Сите денешни обвинувања категорично ги отфрлам, затоа што истите се чиста партиска конструкција на техничкиот министер, кој се односува како најверен партиски послушник на својот лидер Зоран Заев. Фабрикувањето на афери, како оваа денешната, не се ништо повеќе, туку само обичен очајнички обид да се намали она што СДСМ најмногу го плаши. Рейтингот на ВМРО ДПМН и довербата на граѓаните во нашите одлуки и политики. Но, го подсетувам техничкиот министер дека набрзо и тој и неговиот партиски лидер ќе се уверат дека граѓаните својата доверба повторно ќе ја дадат на ВМРО ДПМН. А дека за конструкциите како ова денес, некој ќе мора да сноси одговорност.